То е јужната трибина, така? Тоа е јужната трибина, да. Ова позади е северната. Ова е северната, таа е со капацитет некаде над 4000 гледачи, исто и ова ќе биде над 4000. Со таа разлика што северната трибина ќе ги има исполнето стандардите за меѓународни напревари, значи ќе има клима, VIP ложи, соблековални, се што е потребно, а овој период сега практично се појавија подземни води, го санираме тој дел, ќе се постави инфраструктурата, водоводната мрежа, канализацијата и потоа очекувам јули, август некаде веќе да го видим објектот на површина. Исто така, сакам да ве подсетам, тревнатата површина, значи тревната површина имаме од ФФМ. Значи тој дел цел... Да, јас сега кога бевме на националната арена Филип II по повод ова суперкупот, го сетнав претседателот на ФФМ. Тој ми спомна дека нели ме подсети дека теренот го направија тука, да. И ми каже уште една работа, дека позади го овите двете трибини ќе ги направи ФФМ, така е. И осветувањето. Така е, да. А се очекува општината си го заврши, така северна трибина, која што гледам веќе двабоко се гради. Така е. Потрошиме многу време, потребното време го потрошиме, претседателе, за изградба на проектот. Многу време ни требаше, собиравме многу податоци, сега е тоа завршено, значи од првиот дел ФФМ. Тревната површина, системот за наводнување и осветлувањето идниот период ќе го постават. Ќе направи... И ми кажа дека се заедно околу 11000 ќе собира публика. Значи, ние го проектиравме на 12000, ова е над 4,5, другата над 4,5, овие двете ќе бидат над 1500-1700, зависи сега. Так, так. Во моментот ги договараме, ги усогласуваме двата проекти. Тој на ФФМ и овој ние што го имаме, за да одлучиме точно каде ќе го поставиме осветлувањето. Так. Така што мислам дека за година дена од сега, да не претерам некаде, ќе ги видиме целата. Според неговиот план, до крај на година, они би можеле да ги завршат позади головите, так. Трибините и осветлувањето. За осветлувањето, рече, може и сега чека нешто околу работите што се изведуваат на северната, им попречуваат. Инаку да се средат некои работи тука, рече, осветлувањето веднаш ќе оставиме. Така е. И цените се, ФФМ ни дава околу 800.000 евра. И плюс трибините, а цената на северната трибина е 5.400.000 евра. Значи, ќе биде навистина, мислам, импозантно и, знаете, ова... Значи, двете трибини позади головите и осветувањето ќе бидат 800.000. От ФФМ. Не, тревната површина, системот за наводнување и осветлувањето е 800. И сега плюс двете трибини ги донираат. Тоа е плюс. Повеќе, да. Тоа е плюс. Да. А ова е 5.400. 5.400.000 евра. Е, ова беше големо барање на Битолчани. Беше, да. И особено на навивачите, на она редовна група, така што еве го. Еве го. И знаете како, исто уште една работа завршивме, ја реконструираме и спортската сала. Младост. Младост, да. Таму го проширивме делот што е игралиштето, сега ги направивме и таму по стандарди сите димензи, го сменивме цел паркет, поставивме нови столчиња, семафор, исто така грејањето го средивме со еден прекограничен проект, значи имаме пелет линии. И идниот период добивме уште еден проект за грејните комори. Значи таа комплетно ќе биде реконструирана. Овој период во втората фаза со облекувалните, тоалетите се ќе средиме, практично тоа ќе биде како нова спортска сала. Така. Значи 12000 гледачи, негде следната година се готово. Рачено, нешто дек... нешто и до крајот на годината. Нешто и до крајот на годината, да. Ако осветувањето брзо, трибините позади головите до планира до крај на годината ги завршат, ова северната трибина до негде следната година ќе заврши. Следната година е комплетно, бидејќи треба мебел, треба интериер. Тие имаат договор на 24 месеци, почна некаде пред нова година, октомври-ноември. Така што очекувам оваа година да се види градежниот дел, а потоа ќе интервенираме внатре. Така, одлично. Одлично. Мислам дека е. Одржувањето на тревата како е? Да, одлично. Внимавате имаме на тоа? Просто многу внимаваме затоа што треба внимателно да се одржува. И прскалките, и делот на цистерната го преместивме со новиот проект сега. Тие имат посебна цистерна за системот за наводнување. Тоа е наместен сега како што треба, така што постојано се одржува. И тука немаме никаков проблем. Идејата на ФФМ е меѓународниот превој да се одржува тука. Со осветувањето, со трибините, со тревата, да може да се одржуваат меѓународниот превој. Од следната година веќе. И да ве подсетам, значи сега бидејќи Пелистер долго играше на туѓ терен, се потрудивме со спонзорите, направивме соблекувални под јужната, но тие се времени. Така што тие ќе не останат за младите екипи. Значи так. Штом го завршиме овој дел, ќе имаме уште дополнително нови соблекувални за младите екипи. Практично так. Имаме комплетно услови за развој на спортот. Многу добро. Одлично. Одлично.